Во текот на вчерашниот ден голем број домаќинства во Штип останаа без вода. Од јавното претпријатие ИСАР денес излегоа со образложение за вчерашниот прекин во водоснабдувањето. Во текот на вчерашниот ден, поради голем дефект на главниот цевовод за сирова вода на потегот од препна станица Баби до филтер станица со профил ФИ 500, и поради тој дефект голем број од домаќинства останаа без вода за пиење. По пријавувањето на дефектот, веднаш екипите на Водовод и канализација излегоа на лице место, каде што до раните утрински часови работеа напорно со цел да се санира дефектот. Иако во текот на денешниот ден состојбата со водоснабдувањето се нормализираше, сепак реакциите на граѓаните не изостанаа. Ново Село немаше вчера вода. Ноќески престана кај нас водата. И сабајле гледам дека има па. Во кој дел од градот? Тоа е тука горе на Сутиска. Добро. Често ли немате, се случува ли? Не, не, само зимскиот период сега немаше, еден ден немаше и сега вај пат. Не, не. Од кој дел на градот живеете? У блок 70. Колку време немавте го? Па цел ден, цел ден. Често ли се случува да немате вода? Само овие периоди два пати до сега со мразот, со што се појави. Три недели узастопно, сабота дојде недела, ИСАР прекинува водата. Што барате? Да имаме редовно вода, особено недела, сабота, недела. Во кој дел на градот живеете? Блок 70. Понеделник треба да идеме на работа или да треба да се хигиена да се одржава. А не у буриња да пуниме вода преку неделата, за да има вода за најпотребните санитарни потреби. Имавте ли вие вчера вода? Нема, нема, нема. Цел ден, цела ноќ, нема. Во кој дел? Астом. Астом. Редовно ли ги плаќате сметките? Редовно, редовно. Нема уопште вода, нема. Од ИСАР велат дека рестрикции на водата немало, ниту пак ќе има, но апелираат до граѓаните за трпение и разбирање. Апелирам до граѓаните да имаат разбирање за настанатата состојба и да се воздржат од коментари кои што не се во интерес за подобрување на водоснабдувањето на општина Штип.